Одиме со една поинаква тема, со поинаков гостин. Станува збор за Александар Стојановски. Добро утро. Стевановски, пардон. Да, кога ги нема очилата човек. Тоа е. А вака сега кога те гледам си велам леле искра како да се генерација со Александар. Вели, Арна, ма си издадов. Текстописец, тоа е најбавото. Текстописците не префрлуваат во еден поинаков свет, особено оние што знаат да пишуваат. Јас имам направено обид, не ми било добро, но сакам да цитирам други. Да. Добро утро. Тебе, Слободанче, како ти оди со пишувањето? Ах, јас на времето по расказите бев многу, по македонски јазик, но со песните некако многу потешко ми оди. Нешто тоа римите, да ги ставам римите, па нема логика, бруки. Ајде, викам да го оставиме тоа на оние кои што ги бираат. Ете така. Повелете. Благодарам Искра уште еднаш и јас ќе му кажам добро утро на нашиот гостин, како што Искра те најави, текстописец Александар Стевановски, млад текстописец. Велам млад затоа што ние генерацијски вака кога ќе ни кажете кога сте родени, која година, ние тогаш сме матурирале, па за нас сте млади. Да. Добро утро и добре ни дојде. Така, пред се добро утро на вас, добро утро на сите гледачи на оваа прекрасна телевизија. Благодарам. Дојдовме од Крива Паланка ова утро? Од Крива Паланка малку не наспиени, рано будни, ама се надевам дека добро ќе го истуркаме денот со ваква прекрасна најава, со прекрасни гости, мислам дека ќе биде солидно. Благодарам многу за исто убавите зборови и како што кажавме, еве ти си младо момче, убаво младо момче. Ни ја красиш сега утринската програма затоа што имаме убава тема за која што ќе разговараме, меѓутоа јас би сакала на самиот почеток затоа што ние добро утро секое утро. Еве, како ти го започнуваш твоето утро, кога немаш многу да кажеме обврски, сега веќе обврска е секако да дојдеш до тука, меѓутоа кога имаш слободно време? Па вака сега да речеме дека јас сум човек што обично функционира ноќе повеќе, првенствено кога сум слободен сега, кога не сум со обврски надвор од Македонија заради работата со која што работам, кога сум во Македонија, тука функционирам навечер, дали е тоа излегување, дружба, што и да е, било кој тип на обврски, дали е пишување на песни, пошто обично се создава. Необично ја секогаш создавам исклучиво навечер, затоа ќе зборуваме за тоа, да. За тоа малку подоцна, но функционирам обично до доцна навечер и утрото некако го прескокнувам, го преспивам. Го преспивам. Треба почесто да те каниме да не бидеш гостин, па за да видиш какви се утрата. Така? И некако покасно се будам, покасно почнувам да функционирам за разлика од некои други луѓе што функционираат утрински вака, што мора да станат 4-5 саат. Мене тоа на некој начин ми е незамисливо. Ама сега вака кога ќе се разбудам, кога ќе дојдам кај вас во емисија, гледам дека не е така лошо да се рано будам. Не е така лошо. Да се стане од сабајле порано. Ние си имаме наши ранобудници кои што често си контактираме, си комуницираме со нив и да ти кажам, баш поради тоа имаме желба да станеме рано наутро. Знаеме дека некој е тука со нас и не гледа и затоа сме, нели секогаш мора да сме расонети. Но добро. Како младо момче, јас посакувам понатака еве да ги прескокнуваш утрата, но кога ќе дојде тоа самото по себе организмот ќе се буди во пораните утрински часови. Сега како што кажавме, се уште сме со ноќниот живот, така? Како е за Крива Паланка, поточно ти потекнуваш општина Ранковци. Ајде малку за твоето место на живење, за да те запознаат малку повеќе гледачите, како текстописец на многуте преубави хитови на Ѓоко Јович и други наши македонски изведувачи. Сега малку сме и надвор од границите, ќе зборуваме, меѓутоа ајде малку да те запознаеме. Како е во Ранковци да се живее, како е во општина Крива Паланка? Па вака, Ранковци е релативно мало рурално место, рурална средина со некои си 4 на бројка, според пописот 4,5-5 илјади жители, од кои што искрено повеќето се одселени од таму, ама е релативно мирно место. Има одселување на млади? Да. Има многу. По западниве земји? Па секој се бори за подобра екзистенција и заминуваат надвор од Ранковци, од Македонија воопшто. Мигрираат, ама Ранковци е релативно мирно место со многу чист воздух, многу тоа е многу важно. Убавини, многу прекрасни ресторани што би препорачал на секој кој што ќе има можност да го посети, да ужива тие благодети што ги нуди Ранковци. Убава природа, убаво мирно место и некако вака историски гледано наназад има доста звучни имиња што потекнуваат од таму, например ќе споменам некој македонскиот, како вика порано министер за одбрана Борко Ристовски, баш од срцето на Ранковци, од една мала таму.
Анета Наковска, пејачката, Владко Алексовски, ќе го спомнам. Има многу. Има многу, да. Така. Преубаво место е навистина Крива Паланка. Јас ќе искористам оваа можност да ги поздравам сите наши гледачи од Крива Паланка и околината. Се разбира дека заедно ќе ги поздравиме затоа што сепак гостинот ни потекнува од таму. Сега кажавме дека Ранковци е едно преубаво место со преубава природа. Ти не се оцелуваш од таму, со оглед на тоа дека знам еве и патуваш, со оглед на тоа дека работата ти е и тука со текстови пишување. Меѓутоа јас морам да признам и да кажам дека се воодушевувам на луѓе или на еве конкретно за тебе и треба да се земе пример. Работиме и надвор од Македонија по земјите, возиме, меѓутоа се враќаме назад. Така, не остануваме надвор, туку се враќаме назад. Па пак одиме и така се заработуваме и си имаме за живот. Што викаше тајзи, земим ги парите и врати се. И врати се назад. И троши си ги тука, нели е колку подобро така таа опција. Ајде сега да зборуваме за она за што конкретно сме тука. Јас кажав и Искра исто така потенцираше, ти си млад текстописец со оглед на тоа дека без разлика на годините пишуваш од малинос. Ајде сега малку желбата за тоа од каде пишувањето. Јас ке напоменам дека сепак оние ке слушнеме ние музичка номера сега од поновите текстови, од многуте кои што ги имаме, песни напишано за Ѓоко Јович, преубави хитови, преубави текстови, тоа се твоите текстови, на други наши македонски изведувачи, меѓутоа ајде да започнеме како малку хронолошки, за почетокот од Малиноз или сакаме да пишуваме? Па вака сега, ја имав таа среќа да живеам непосредно до едно училиште кај нас, во општина Ранковци, таму да растам, во близина на наставници кои што ми се посветиле на времето уште пред да тргнам во школа, така што знаев да, веројатно они ме научиле, ја не се ни сеќавам, знаев да читам пред да тргнам прво одделение, знаев малку и да пишувам. Ја се сеќавам како сега кога тргнав прво одделение, ако секој требаше да напише состав како поминал летниот распуст, ја постојано пишував. Како што кажавме сега со искрес раскази пишував. Така, кај мене постојано мораше тоа да биде римувано, да во стил, во смисла да е као стихотворба на некој начин. Мене другото не ме привлекуваше, постојано го работев тоа, ми сугерира дека треба да се посветам, нели, заради самиот концепт на наставата, да биде тоа као состав. Ја не можев да се помирам со тоа, јас си пишував константно песнички. И оценка добиваше, те казнуваа заради тоа што не пишуваше раскази, туку пишуваше песни, што еве денеска се одразува. Па добро, не дека ме казнувале, ама веројатно не... Се шегува. Така, веројатно не очекувале да биде тоа да земе толков замав. Така. До ден денес да работам со тоа што се вика, инаку постојано знаев да напишам песнички, без разлика во каква психичка состојба се наоѓам во било кој момент од денот, дали сум среќен, дали сум помалку среќен. Тоа не ми представувало никаков проблем да седнам, да одвојам неколку минути така, да напишам некоја песна, и тоа се складирало од моето детство до ден денес во тетратки, на листови, на обичен лист хартија, што ќе речам, така, чувам многу од нив. Во архивати се. Така, подоцна кој излегува компјутерите во мода, па пишува на компјутер постојано. Се складирало и огромна е бројката на тие тексти. Со пенкалото во раце и да пишу, или молив што и дае, или пак со компјутерот? Па да бидам искрен... Како е подобро чувството? Магијата е токму во пенкалото, во тоа мастило и во парче хартија, ама лично за мене е некако полесно, многу попристапно да седнам, пример, да ми е пригушено светло навечер, мирна тишина и лаптоп. Добро, меѓутоа може некогаш, нели, во моментот ако дојде некоја римувана состојба во твојот ум, да кажеме, за песна, веднаш може да се напише на хартија, па да се пренасочиш и на телефон или на компјутерот. Но, еве, како што кажавме, од детство ги започнуваш, веќе се гледа дека имаш дарба, да кажеме, талент за пишување на песни. Меѓутоа, кога се отрази и кога дојдовме, кога ја видовме, да кажам, светлината на тоа што ти дотогаш го пишуваше, за да твој текст се отпее? Кога прв пат се случи? И кој прв беше? Така, морам да бидам искрен и пред тоа да искористам прилика да го поздравам, пошто ќе го споменам Ѓоко Јович. Така. Кој што знаеше дека тоа го работам, ама го работев од љубов, не сум гледал во тоа ниту екзистенција, ниту сум имал намера некојаш да екзистирам, Не сум бил во тој свет, но сум пишувал, стигале до него мои песни, мои текстови,
негова беше иницијативата да почнам еден Браво. ден да се Човек. посветам максимално на тоа, да се тргнам, да стагнирам во се друго. Што значи дека мора тука да, И да, да се- разјасниме. Значи Ѓоко Јовиć сепак ти ја подаде раката Така. за да те внесе во светот на текстописците, затоа што сепак и го забележал талентот кај тебе. Како ти рекол, немој да пиеш, пишувај песни. С Па, оглед на тоа мојата дека прва, се бавиш и со музика. мојата прва љубов, огромна и никогаш не преболена љубов, ми беше токму пеењето, ама во една конверзација наша Така ти беше сосема искрено, накај најбратски, најдругарски братко, остави Пеењето? пеење, ти си роден за текстови, работи го тоа. Так. Еден ден мора нешто да некаде да се пробие тоа, да излезе, да ја види на светлоста на виделина. денот. Да. И подоцна и он ми ја пружи таа доверба и со тоа што снимаше неколку мои песни, Браво. се што работам во смисла на музиката е едноставно имам благодарение на доверба него. во тебе Така. и довербата е ја денес Така. во студио, па разговараме и за тоа дека си наш секако веќе познат, морам да потенцирам, текстописец и посакувам уште многу текстови. Јас знам дека ги имаш во голем број, што ќе им правиш, не знам, и на кого секако ќе најдеш, нели, секако дека и според карактерот, и според пејачот, и начинот на кој што ги изведува музичките номери, секако тоа мора да си има свое, нели? Не може текстот да го дадеме на некој ако не му прилега, така ли е? Нормално. Предпоставувам, или зависно нели на кој фестивал се пее, за која пригода е и така натаму. Обично се пишува наменски. Наменски, да. Сега, меѓутоа кога не се пишува наменски, а кога го пишуваш текстот само од себе, што правиме со тие песни? Па тоа кај мене се случува постојано, ако не и секој втор ден. Сега има одреден период кога не можам да напишам конкретно Се подразбира, некоја песна, така, ама обично доста сум плоден по тоа прашање и доста често создавам. Тие текстови ги складирам и пак ќе го споменам Ѓоко, со него правиме, му ги праќам на Ѓоко, он прави мелодија и стојат и се нудат И се тие песни создават. за други пејачи, така. Да. Кога зборуваме за пишувањето, кажавме дека сепак мотивацијата, односно инспирацијата, поточно кажано, доаѓа во ноќните часови. Зошто е тоа така? Знаеш ли, имаш ли одговор на ова прашање? Па, според мене мозокот тогаш е најопуштен, најрелаксиран, не си изложен на стресови, немаш никако преоптоварување психичко. Сам со себе. Одморен со си, своите мисли. наоѓаш малку некое скриено катче да разговараш сам со себе и од тој разговор мора да излезе некој. Излегуваат обично песни. Многу интересна музичка номера, 4 дечи. Како беше За точно? 4 наши дечи. За 4 наши дечиња. Така. Нека се раѓаат дечиња многу, ти си имаш од твојата сестра 3, Така. па може би плюс едно ќе бидат 4. Дај Боже. Еве ќе ги поздравиме сите оние кои што си имаат 4 дечиња, нека се живи здрави. Меѓутоа еве начинот на пишување. Секако можам јас да забележам од спотовите, од видеоизданијата, од оние текстови кои што барем јас ги знам твоите и Ѓоко Јовиć ги пее во неговите песни, од твоето рака напишано или мисла, како и да е. Сепак има македонски наши традиционални, нели, мигови каде што ја опишуваме македонската, да кажам, Македонската судбина. Судбина, да, традиција и така натаму, со оглед на тоа дека и овој спот сега што ќе имаме можност да го погледнеме и да уживаме во него, носи такви мотиви. Дали тоа значи дека ја сакаме Македонија и го носиме она чувство на патриот во себе? Па добро, секако дека ја сакаме Македонија, немаме друга татковина и Татковина, мора да така. ја почитувам и освен Затоа што одиме мора и се сакам враќаме да и ја парите почитувам, тука ги така, но оставаме, да. што се однесува до таа ризница на зборови, до тој начин на пишување, тука би можел да додадам само и дека е можеби добар процент на тие песни резултат на гледањето од мали нозе македонски народни приказни и таму сум ги спознал веројатно тие македонски традиционални вредности и Така. сум ги припоил некако песните. Да, ајде да споменеме некои од песните предходни напишани на Ѓоко Јовиć од оние хитови кои што тој ги има отпеано до Па сега. прва и за мене најдрага песна е За Великден. За Великден. Таа му ја напишав Како прва. се случи еве за Великден? За Како Великден има се интересна создаде? анегдота. Преубава песна. Сега зборам и морници ме Го знаеме текстот, повозуваат, вака ама сега така. да го кажеме напамет? Желба имам да си дојдам за Великден, да поминам на прагот, сиот изморен, да си видам мајка мила, да соберам трошка сила, да ја прегрнем, а да не заплачам. Туѓина ко синџир тешка ми натежнала, долго време мајка среќна не си легнала. Добро. Доволно е. Добро. Но малку песната ја навистина зборев допира во до моментот, сите. Така. Овие текстови допираат до сите, така.
пак ќе кажем дека и таа песна се случи една доцна ноќ, доцна вечер. Требаше, се подготвував да си легнам да спијам, но така станувајќи гасејќи лаптоп ми се заврте стихот низ глава, желба имам да си дојдам за Великден. Застана во место и кога ми дојде самиот збор за Великден, Се создаде песната, текстот. го видов Ѓоко во целата песна, бидејќи е човек кој што е многу религиозен, традиционален и знае дека треба да биде за него. Се вратив, го вклучив лаптопот, ја Кој има напишав 4 песната. дечиња. Да, ја напишав песната, му ја пратив. Ѓоко ми се јави некаде рано сабајле, кога прочитал текстот, пуштил клавир, направил музика. Може Ја и го некоја слушав и солзи ми солза тече. плюс. Да, дефинитивно. На вакви текстови навистина допираат до сите, затоа што можеме да се најдеме сите во таа приказна и во овој текст. Ајде само да ги споменеме и останатите песни, с оглед на тоа дека ни преостануваат уште неколку минути, многу брзо времето ете не помина. Гледаш ли како со текстописец времето брзо поминува вака, Лето. додека трепнавме, но еве ги кажавме песните за Великден, уште кои хитови само ќе ги наброиме. Ќе испомнеме, сега не знам да дали ќе го гледачите кој ги пишува. Не знам дали ќе го загодам редоследот, ама еве на пример за Великден решив дома да се вратам која што исто печалбарска песна после Стојне момена Чорбаџи Стојана која што влече корени баш од или инспирација, ајде да кажеме од македонските народни приказни со Чорбаџи и со се тоа. Владо, вие секогаш во спотовите можам да забележам нашиот познат актер. Па така, да. Кој има весел и прекрасен преубав дух, да. Па тој ги режира и добар дел од спотовите, негови Верувам. се идеите за спотовите и Со оглед на тоа дека на крајот години излегувале снимаше такви како македонски што излегувале токму заради неговиот талент за тоа, неговата професионалност. Так. После имаме Прелетај Соколе, Ергени се збрале, сега за 4 Она наши што јас го дечиња. кажав, оние македонски мотиви кои што ги имаме и нашите убави традиционалните. Да. И секоја чест со оглед на тоа дека вака се сака Македонија и на ваков начин со пишување на текстови, Со оставање нешто за себе, нешто за себе, идните да. генерации. Меѓутоа, еве овие 2 минути ќе ги искористиме за тоа како се создаде за нашите 4 дечиња. И потоа ќе секако во продолжение ќе имаат можност гледачите да уживаат во ова видеоиздание и да слушнат што се пишува. Затоа што песните секогаш, нели, текстовите се оние кои што не допираат, музиката пред секога ја слушаме, меѓутоа некогаш треба да се внесеме во текстовите затоа што вие колку време сте дале мисла, дух во себе, љубов за да се создаде тој текст, за да се пее после. Ајде како настане оваа песна. Вака сега таа песна, значи пак ќе кажем, има моменти кога не можам да создадам песна подолг период, ама има моменти кога не знам да се запрам по тоа прашање. Така. Работев на една наменска песна за еден македонски пејач, актуелен. Напишав, ама сакав да извадам уште некоја верзија од себе да видам која ќе е подобра. Напишав 3 песни тој период, тоа беше во некои си 45 минути од прилика. Му ги пратив на Ѓоко, ги виде. Вика, доста е одмори, ама знаев дека треба уште нешто, чувствував дека треба уште нешто од мене да излезе. Му викам, ќе видиш сега што ќе напишам, не усмисла дека ќе биде премногу квалитетно, ама ќе се потрудам да напишам нешто што знам дека, што верувам дека ќе Дали допре до посветена тебе. на него и неговите 4 дечиња? Првично беше вака. Ја напишав као четврта песна за таа вечер, му ја пратив, се воодушеви од песната, ама првично беше напишана за 3 дечиња. Аха. Да, тројка како символика, како убава бројка. И кога рече дека му се допаѓа, самиот момент ми дојде инспирација, Така, ми за дојде 4. идејата за 4 наши дечиња, Да. беше одма преправена и јас Ке имаме можност да ја слушнеме во продолжение. Јас тука ќе ти се заблагодарам за тоа што ни допатува од Крива Паланка, меѓутоа еве понеделнички, како што кажав, да го разубавиме утрото, со малку поинаква тема, затоа што изведувачи доаѓаат, но текстописци многу послабо, па еве Па сега... и мала бројка на текстописци има во Македонија, кои што јас ги познал. И поготово на ваков начин, како што кажавме, ти пишуваш. Многу ти благодарам, нека се создаваат многу текстови, нека, како што кажа, нека останат позади тебе и за сите нас се разбира и соработка и надвор од границите веќе ја имаш со босански изведувачи, посакуваме еден голем успех и надвор од границите. А верувам дека така ќе биде. Ти благодарам на поканата, ти благодарам на преубавите зборови, на преубавите желби, ти посакувам многу успехи на тебе. Ќе искористам прилика само да си го поздравам и Ѓоко и целото негово семејство, сите мои блиски, роднини, внучиња.
и морам да искористам прилика да поздравам еден другар Стефан Џоле кој што ме замоли. Не би сакал Не да гледа испуштам утрото, таа прилика, така? се надевам дека не гледа. Поздрав до сите и до вашите гледачи. Благодарам многу за гостувањето и на ваков начин ќе го поздравиме Ѓоко Јовиќ и секако Утрински. живи здрави неговите 4 дечиња. Уживајте во ово музичко издание и текстот на Александар Стевановски, покрај ова и уште многу други. Останете се разбира и понатаму со Алфа телевизија.